Поставувањето на еднакви можности е обврска на целото општество и претставува отстранување на пречките за остварување на еднаквост меѓу жените и мажите. Преку промоција на принципот за воспоставување еднакви можности на жените и мажите се влијае на отстранување на нееднаквиот третман на жените и мажите, се воспоставуваат услови за воведување на еднакво учество на жените и мажите во сите сфери на општественото живење. Во тој контекст, постигнувањето на родовата рамноправност значи континуирано и подеднакво да се работи и со мажите и со жените во сите релевантни сектори, со посебен осврт на оние кои ги донесуваат одлуките и имаат влијание во креирање и имплементирање на политиките и активностите на локално и на национално ниво. Давам голема поддршка на Организацијата на жени на општина Свети Николе во имплементација на проектот за јакнување на демократијата преку унапредување на родовата еднаквост, функционалните механизми и динамично граѓанско општество, за чија реализација секако имаме потпишано и меморандум за соработка со Организацијата на жени на општина Свети Николе. Се надеваме дека преку овој проект ќе се доближиме поблиску до целта која сакаме заеднички да ја постигнеме.